54 годишен Штипјанец на 8 март ја нападнал сопругата. Настанот се случил околу 17 часот кога 54 годишниот ВП во семејниот дом со дрвен предмет ја нападнал неговата сопруга, пошто полициски службеници од полициската станица Штип го лишиле од слобода. Оттаму велат дека по комплетирање на случајот, против ВП ќе биде поднесена соодветна пријава.